најмал предмет во музеот, се интересираа некои, вика, кој е најмалиот, вика, гласачко топче, порано гумено е тоа, сантим диаметар има, значи, сантим со сантим, као топче, а најтежок предмет беше и е сѐ уште мелница камена за мелење на бунгур, на жито. Најголем предмет ми е софра бакарна, која е живописана самата, значи, освен што служела кај богатите аги и паши како софра за јадење, него толку е обработена стилистски со вегетативна пластика, да навистина жалосно е на неа да јадеш, односно поставиш јадење. Затоа некои ја користеле, на ѕид ја закачувале како слика, како украс.